Добар ден, почитувани, стартува најновата телма амбуланта. Што е тоа хемофилија и зошто лицата со оваа диагноза, кога ќе се повредат, имаат проблем со коагулацијата на крвта? Дали болеста е наследна и на каков начин се пренесува? Од неа страдаат подеднакво мажите и жените или тоа не е баш така? На кој начин се диагностицира и лекува? Дали најскапиот лек на светот, кој што чини 3,5 милиони евра, би можел да овозможи трајно решение за проблемот кај лицата со хемофилија? Имаме многу прашања кои што денеска ќе ги упатиме на доктор Виолета Дејанова Илиевска, специјалист по трансфузиона медицина од Институтот за трансфузиона медицина, а за животот со хемофилија ќе ни раскаже Мирсат Јахија, кој што е воедно и студент по медицина. Започнуваме веднаш по блокот реклами. За хемофилијата и животот со оваа болест денеска зборуваме со доктор Виолета Дејанова Илиевска од Институтот за трансфузиона медицина и со Мирсат Јахија, кој што студира медицина и секојдневно води битка со оваа ретка болест. Добре ни дојдовте во студиото на Телма и добар ден. Добар ден, поздрав до вас, до гледачите и до вашата љубезна покана да на овој начин дадеме придонес во прославувањето на 17 април, светскиот ден на хемофилија. Докторке, оваа болест порано била нарекувана кралска болест. Зошто? Да, затоа што многу одамна, уште пред постоењето и на кралските семејства има сознанија за хемофилијата, меѓутоа може би така станува интересна кога се знаело дека и во кралските дворови, започнувајќи од кралскиот двор на кралицата Викторија, која што во Европа ја донела хемофилијата Б, а исто така треба да спомнеме и едно друго кралско познато семејство, тоа е рускиот двор, каде што малото синче, најмалото синче на кралот, значи Николај, боледувал од хемофилија и исто така во посебните методи на лекување кои што ги применувал Распучин, ова кралско семејство е познато. Тука можеме да ја погледнеме и фотографијата, всушност како една кралица ја пренела болеста во целото семејство и во неколку кралски семејства. Дворови. Еве најдо во кралските семејства покрај во Англија, Германија, Русија и Шпанија. Можеме да видиме фотографијата. Значи, кралските семејства во тој период било карактеристично тоа што тие практично се земале помеѓу себе роднини и станува збор во медицината за една терминологија консангвинитет, односно болеста настанала заради тоа што се земале многу блиски роднини и затоа сите кога стапуваме во брак исто така не прашуваат дали сме роднини. Значи сето тоа е со една единствена цел да се спречи појавата на проширување на болести. Така да еве се гледа значи во колку кралски семејства низ цела Европа се расширила болеста. Затоа и ние знаеме и очекуваме во оние семејства каде што веќе има машко дете заболено со хемофилија, секогаш вршиме и едукација на семејството за да бидејќи знаеме што може да се очекува, за да бидеме подготвени кога би се родило ново дете со хемофилија. Инаку, она што е важно да се знае, дека велиме жените ја пренесуваат, односно се преносителки или кондукторки, додека заболуваат машките деца во семејството. Меѓутоа, не е исклучено доколку едно лице заболено со хемофилија и женско дете кое што, односно жена која што е преносителка на хемофилија, доколку тие имаат дете, да тоа дете практично, односно женско дете, биде заболено од хемофилија. Значи, тоа се опишани случаи и треба и тие ги земаме во предвид да знаеме дека постојат такви случаи, затоа што тие жени исто така може многу да крвават како и оние со тешка форма, најтешка форма на хемофилија. Меѓутоа, секогаш треба да имаме во предвид
освен што велиме дека е наследна болест, треба да имаме во предвид дека станува збор во 1/3 од случаите и за состојба која настанува заради така наречени спонтани мутации. Значи стекната да биде? Не? Него тоа е сосем друга поинаква состојба. Значи овде станува збор заради мутирање на генот за факторот 8 или 9, предходно во семејството немало и детето кое што машко се раѓа е првиот член од кој што ќе започне хемофилијата. А она што го споменавте, за сите овие болести, така наречени коагулопатии или крвни нарушувања, бидејќи хемофилијата е едно од тие, значи важи правилото дека можат да бидат како вродени, така и стекнати. Така да, постои и така наречена стекната хемофилија, меѓутоа за среќа тоа представува една, велиме, транзиторна состојба, значи се појавува и постои начин да се излечи таа состојба, значи не е трајна, како во овој случај за цел живот за вродената хемофилија, со надеж дека се повеќе се развива генската терапија и дека ќе доживееме да биде тоа и излечлива болест. Инаку да дефинираме дека постојат два основни типа на хемофилија, тоа е хемофилија А, каде што е намалено нивото на факторот 8, или хемофилија Б, каде што е намалено нивото на факторот 9. Да. Еве сега смирствам да го прашам, кој тип на хемофилија имате? Добар ден прво, ви благодарам на вашата покана. Јас сум со хемофилија А, мајаната форма, или може да каже тешката форма, која што ми беше диагностицирана при раѓањето. Диагнозата добивте кога имавте само 1 година? Да, од тогаш имав добиено првото крварење од непчата, па од таму па според анализите што се направени, се ми се диагностицира се хемофилијата А со мајана форма. Дали некој во вашето семејство има хемофилија? Па во моето семејство моментално моите родители никој нема ни од страна на мама, ни од на тато. Можеби поранешните родители на дедо и баба, некој од тие нема. Така, во тесното семејство значи не, немате. Во тесниот круг нема никој. Немате ниту еден хемофиличар, да. но сигурно имаат. Може имаат, а може станува збор за тоа што го кажавме, спонтана мутација, да, која што настанала на генот на факторот 8 во овој случај. Факторот 8. Како изгледаше вашето детство? Што значи да се биде мало дете со хемофилија, со оглед на тоа дека тие постојано трчаат, паѓаат, немирни се повредуваат, а секоја повреда може да почне да крвари? Да. Не е лесно да биде пошто моето детство го паметам како секогаш на пазење на секоја активност или пак тоа мораше да се придружува на моите активности кога требаше да примам терапија, а тоа што ми беше најтешко дека често се чувствував како да сум оделен од другари, роднини, дружба, родендени, активности со школото, еден шетање низ градови или пак не слично така. Пошто значи цело време јас морав да мислам на третман кога требав да примам, а потоа да видам што сакам да стигнам при тоа време. Да речеме кога ќе падневте и кога ќе се повредевте, ќе се засечевте. Да. Како изгледаше сите тоа? Се вуваше јако крварење, силно крварење, упорно крварење? Како изгледаше? Па се појаваше упорно крварење и затоа требаше да се аплицира веднаш факторот тоа што треба да се прима, соодветниот третман. Но порано беше малце потешко недостаток, но со тек на време веќе сега секој ги има дома за при секоја потреба дома. Но порано не беше така, дури начинот на терапија беше поинаков? Да, терапија беше многу потешко, пошто имаше многу недостаток и тоа време секој ден имаше нови пациенти и не се знаеше кој со кој тип ќе биде, дали со А, дали со Б, или пак со тешка или лесна форма. Вие сте од Куманово? Да, од Куманово. При секоја повреда моравте да доаѓате до Скопје? Да, скоро при секоја повреда моравме да доаѓаме до Скопје. За да се прими терапијата? Да, за да се прими. Докторке, порано терапијата беше концентрирана на спречување на крварењето. Денеска
се обидувате со новите терапии воопшто да не дојде до крварење. И сега како се спречувало порано крварењето? И да речеме, некој дете ќе падне и ќе се повреди. Па не само дете, возрастен човек, нели? Има крварење. Значи, и што се преземало порано? Како изгледало? Значи, како што ја представивте сликата за кралското семејство, тоа е една од вака секогаш покажуваната слика за да се добие представа за хемофилијата. Исто така постои една слика каде што секогаш се представува развојот на терапијата за хемофилија. Значи, многу одамна, слободно може да кажеме во минатиот век, односно веќе во 70-тите години, на некој начин почнува измената во третманот на хемофилијата, затоа што до тогаш сите практично биле третирани и оние со хемофилија А и со хемофилија Б со крв, значи со еритроцитен концентрат. Понатаму биле третирани со свежо смрзната плазма, а веќе од 70-тите години за третманот на хемофилијата А се започнало со криопреципитат, значи со една посебна преработка на човечката плазма. И веќе постепено од 80-тите години се воведуваат концентратите, значи лековите на некој начин за хемофилија кои до ден денес се употребуваат. Значи постои развој, прво се користеле само оние кои што се добиваат и до ден денес од човечка плазма, потоа почнува развојот на оние со рекомбинантна технологија. Секои понови и понови видови на лекови се побезбедни и посигурни за лицата со хемофилија во нивниот третман. Она генерално порано што било прво важно да се спречи крварењето, односно во моментот кога настанало да се спречи. И тој третман, велиме дека станува збор за третман по потреба, што значи дека само кога ќе настане крварењето, тогаш се третира. Основно треба да се знае што е проблем кај лицата со хемофилија, што тие крварат и крварат подолго, значи подолго од сите оние. Значи не пообилно и повеќе, туку само подолго. Значи, ако не се даде лекот, тие ќе крварат долго, со денови. Така да, исто така е важно и веднаш да се створи представа дека не само при повреда, тие и така наречено спонтано крварат, значи без никаков повод крварат. И каде крварат најчесто? Велиме, крварат најчесто во зглобовите и во мускулите. Тоа се најчести, меѓутоа секаде може, во било кој дел од човековото тело може да настане проблем со крвавењето. Третманот по потреба, значи, доколку настане сега зглобно крварење, пример во коленото, ако тоа отече, стане црвено топло, веднаш се дава од лекот за да може да сопре внатре во зглобот крвавењето, затоа што тие повторувани крварења го оштетуваат самиот зглоб. Сега како напредувал третманот? Први кои што во светот го воведуваат концептот за превенција, значи за да не дојде до крварење, значи веќе одат понапред, не само да се сопре крварењето, туку и да се спречи. Тоа настанува во Шведска, каде што сваќаат дека е многу пополезно да се превенира, да не дојде до крвавење, така да превентивно, без разлика дали имале крварење во зглобот или не, лицата со хемофилија добиваат профилакса, така да сите оние кои што се... профилакса? Тоа е превенција, значи превентивно се ставаат... факторот што им недостасува. Така, значи лек со факторот што им недостасува. Значи оние со хемофилија А добиваат концентрат на фактор, лекот концентрат го кажуваме, значи концентрирано е нивото на факторот кој што недостасува, и оние со хемофилија Б добиваат концентрат на фактор 9 два пати неделно. И се смета дека на тој начин би требало да не дојде до крвавење. Меѓутоа не е неочекувано и опишено е дека и покрај тоа може да дојде до така наречени пробивни крварења, кога повторно секое крварење кое што настанува се третира.
Сега сакам да надополнам за Мирсат дека тоа е значи во дел од детството многу му се подобри животот затоа што беше како и самиот што напомена, ние на вистина во нашата земја постепено сме се развивале, се повеќе и повеќе сме добивале можност за воведување благодарение на здравствените авторитети, како што се кај нас Министерството за здравство и Фондот за здравствено осигурување, секогаш да и нормално институцијата од каде што потекнувам, тоа е Институтот за трансфузиона медицина, значи секогаш да се изнеде начин за воведување на нови третмани, од една страна, меѓутоа и количините на лековите постојано да се зголемуваат, па така да од секогаш кога бевме во можност, значи веќе од 2003 година и кај нас се започна со воведување на третманот со концентрати на коагулацијски фактори, а исто така и од кога се зголемија количините се воведе она што е златен стандард, а тоа е да сите деца со тешка форма на хемофилија беа поставени на третман со профилакса. Па така да кога се овозможи тоа и Мирсат беше од тие деца кои што веќе беа ставени на профилакса, значи на превенција, со што и неговиот живот многу беше се промени, се подобри. Секако дека се подобри, од она што и самиот го спомена да го имаат во домашни услови лекот, значи како за децата, така и за возрастните важи и кај нас правилото да тие имаат дози од лекот дома, а исто така да бидат обучени за самоапликација. Значи, кога се деца, некој од домашните се обучени и им го даваат лекот, меѓутоа, Мирсат беше еден од најмалите дечиња кои што се осмели, се охрабри и сакаше да научи и сам од многу рана возраст, од 7 години, да, почна сам да се боцка, со што е многу поедноставно и за него. Значи, не зависеше од никој, лекот си го имаше дома и не зависеше од никој, сам си го раствараше и сам си го аплицираше лекот. Значи, од тогаш веќе бил љубопитен и сакал, сето тоа го привлекувало, што и денес е мој иден колега, односно студент по медицина. Исто така, значи, многу е важно што сите заеднички сме се труделе и Мирсат како член на Сдружение од каде што потекнува и Сдруженијата во нашата земја кои што постојат, значи да постојано чекор по чекор одиме понатаму за да можеме да добиеме современи третмани. Секогаш може да биде подобро. Значи и ние се надеваме дека еден ден ќе се развие генската терапија за хемофилија А и Б подеднакво и дека и во нашата земја тогаш ќе ја имаме генската терапија. Така, Мирсат, што значеше за дете да се боцка секојдневно, дури самиот да научи да си ја аплицира терапијата? Па не е лесно, но со тек на време сваќаш дека тоа ќе биде дел од мене, дали сака дел од тебе, дека во цел живот ќе биде со тебе, дали ќе сакаш со добро или не, ќе мораш да прифатиш. Со тек на време, пошто гледам и со тоа убаво дека ќе биде добро во поеднината, дека ќе можам да се дружам со другите другари, фамилија, роднини, на родендени забави, така да се дружиме и така се одлучив за да се охрабрувам и повеќе и сам да се почнам да потикнувам тоа за побрзо да се развивам и да почнам да се прилагодувам на секојдневниот живот. Очигледно ви недостасуваше социјалниот живот. Да. Во разговорот ми кажавте дека дури не можевте да одите на летувања. Да, ниту на летување, пошто како што ви спомнав порано не беше толку лесно, пошто навистина немавме недостаток. Од 12 годишна возраст започна на профилактична доза. Од тога, значи, ние почнавме да добиваме третман, значи, за месец дана и дома да си го имаме. Так. Во секој случај за тоа, значи, од тога сум почнал некако да го поживам секојдневниот живот. Поквалитетно. Дечко живот секако и поквалитетен, да почнам да се дружам со тие најблиските првин, па со тек на време и со други
со и ден денес веќе немам проблеми за држам. Претходно кога немаше ваква терапија, профилакса, Да. споминавте дека се случило утрото да појдете на одмор, а веќе до вечер да се вратите назад. Да, се случува сабајле да стигнеме тамо, вечерта да се враќаме да примаме терапија, пошто не сме имале можност да А што се случило во меѓувреме? Сте се повреда беше нешто така и моравме да се враќаме, пошто немавме никакви можности. И таму во тие други градови никој не знаеше. Само освен Скопје, моментот како што беше институт за трансфузиција, тамо ама и во сотек на време многу касно почна да се за хемофилията да дознаат и во други држави. А како, да речеме, изгледа кога треба да појдете на стоматолог, кога треба извадите зап или некоја таква процедура да треба да ви се изврши каде што има крварење? Дали е тоа комплицирано? Па комплицирано е, да. Може би да за мала интервенција да идеш да направиш, може би за кариес да идеш да го прочисти забот со кариесот што ти е, ама од чистењето може да се повреди забот и месото и да има крварење. Значи при одење на стоматолог, обично ги правивме кога ни е дено за примање на терапијата и тогаш сме отишле на забар или пак било која друга хируршка интервенција. Доктор Ќот, што повелете? Сакам само нешто да надополнам. Да, точно. Времињата за кои што се сети сега Мирсат беа тешки, меѓутоа сите заеднички сме воспоставиле сосем нов пристап кон третманот. Да, сето ова што кажува, добро што го спомена да се подсетиме, меѓутоа сето тоа сме го надминале, затоа што нашиот центар за хемофилија, од каде што доаѓам при Институтот за трансфузиона медицина, практично ги координира сите активности кои што се поврзани со згрижувањето на лицата со хемофилија. За ваша информација и на сите гледачи, значи на кој начин се згрижуваат тие во нашата земја. До 18-та година сите деца со хемофилија се згрижуваат на клиниката за детски болести, каде што сите овие активности што веќе ги споменавме се спроведуваат. Нивната едукација како на дечињата, на сите членови од семејството, понатаму се препишува потребната режимна профилакса. Она што е од особено значење што нашата служба за трансфузиона медицина, бидејќи е централизирана, што значи дека е обединета и сите служби, и сите градови во земјата се практично во служба на нашиот институт, затоа што сме една единствена служба, така да сите лица со хемофилија во градот во кој што живеат преку нашата служба можат да си го подигнат лекот. Така да на тој начин сега е се многу поедноставено, затоа што и сите специјалисти трансфузиолози се едуцирани за ова состојба, како и сите педиатри низ болниците, од каде што доаѓаат дечињата, поминуваат посебна обука во детската клиника, исто така и сите сестри од одделите педиатриски каде што живеат тие дечиња се на посебна обука поминати во детската клиника. Значи сето ова кое што го спомена е обмислено, размислено системски да се реши за да веќе немаат никаков проблем. Центарот за хемофилија ги координира сите активности на така наречениот мултидисциплинарен тим за згрижување на лицата со хемофилија, така да низ годините ние сме се потрудиле и сме воспоставиле една мрежа на специјалисти кои што посветено се трудат да пружат грижа на овие лица. За среќа, Мирсат е од тие генерации што спомнавме дека немаат проблем со мускулоскелетниот систем, односно со нивните зглобови, поради постојаните крварења што се случувале. Но возрастните за кои што јас сум задолжена имаат такви проблеми и имаат потреба од хируршки интервенции. Така да член на нашиот тим е ортопедот доктор Антонио Гавриловски, кој што веќе има направено успешно повеќе од 50 интервенции, каде што се успешно третирани како лица кои што имаат или и не имаат инхибитори, односно состојбата која што понатаму исто така можеме да споменеме,
како резултат на честите примање на терапии создаваат антитела, значи тоа е појавата на инхибитори, така да значи во тимот тој е член, потоа исто така имаме професор Катериета Димитриевич од Институтот за физикална медицина е член на тимот која што ги предводи таму сите активности, затоа што после хирушките интервенции, ортопедски, промена на колено, тие зглобови, ставање на вештачки претези, тие одат на рехабилитација кај неа. И сето она што го спомена, значи на стоматолошките клиники имаме секаде колеги за една посебна состојба и болест, тоа е фон Вилебрандовата болест, каде што најмногу крвават девојчињата, значи имаме доктор Иванова од гинеколошката клиника е задолжена за нив, така да секаде имаме едуцирани колеги со кои што соработуваме постојано. Исто така, за сите возрастни кои што имаат крварења кои што не можат да ги решат во домашни услови или настанале и покрај примената профилакса, значи тука се колегите од клиниката за хематологија, значи со кои што исто така секојдневно по потреба соработуваме и каде што ако има потреба ги хоспитализираат и ги згрижуваат возрастните со хемофилија. Од што зависи дали некој пациент ќе има тешка форма на болеста или пак полесна? Да. Значи, постојат 3 форми на хемофилија, а тоа се дефинира според нивото на факторот кој што недостасува во циркулацијата. И така велиме дека физиолошки сите имаат ниво на фактор 8 или 9 од 50 до 150%. Доколку нивото на фактор 8 или 9 независно изнесува од 0 до 1%, велиме дека има тешка форма на хемофилија. Доколку има од 1 до 5%, велиме дека има средно тешка форма на хемофилија, а доколку нивото изнесува од 5 до 40%, во тој случај велиме дека постои лесна форма на хемофилија. Во зависност од формата на болест, се менува ли и концентратот што се прима како профилакса? Не, тоа не зависи, туку зависат дозите. И зависи, значи, од клиничката слика, односно колку често крвават, дали ќе примаат профилакса или не. Се знае дека на профилакса, односно превентивни дози, примаат оние со тешка форма на крвавење. Меѓутоа, некогаш по проценка на лекарот и оние со средно тешка болест може да имаат, ако имаат чести крвавења, да треба да бидат поставени на профилактички режим. Значи, меѓутоа се знае дека оние со лесна форма, тие немаат потреба, затоа што тие најчесто крвават доколку има некаква провокација, значи доколку треба да се вади зап, доколку треба да одат така на хирушка интервенција, може доцна во животот да открие дека всушност имаат хемофилија? Да, или било истото важи и за другите дефицити на останатите коагулацијски фактори. Значи и затоа секогаш и кога се оди на хирушка интервенција, значи се прави тој еден тест, велиме скрининг хемостаза, кој што се изработува во нашиот институт, за да може да се знае дали може да се направи хирушка интервенција или не. И затоа велиме дека е добро да се знае, се да биде диагностицирано, да биде регистрирано во нашиот центар за хемофилија, за да може соодветно пациентот кој што оди на било каква интервенција да биде подготвен, да нема проблем при вадење при било каква операција. И покрај примената профилакса, дали ви имате некакви ограничувања во однос, да речеме, на професионалниот живот? Можете ли, каква било работа, да работите? Можете ли да спортувате? Па спортување само да пешачењето не е дозволено, пошто ако трчиме некако може да дојде до повреда на зглобовите, лигаментите, тоа значи ќе дојде работа до крварењето и до или можеби и до хирушка интервенција, зависи. Може да пливате? Да, Може да пливате. пливањето и пешачењето се најозначени спорти и активности за лицата
со хемофилија моментално. А што е со професионалниот живот? Има некакви професионални ограничувања во однос на тоа што можете да работите, што не, ако има некоја работа на која што мора долго време на нозе да стоите, да речеме. Дали е тоа проблем? Па сега, ако гледаме од страната на медицината, ќе биде проблем, пошто може би доаѓа повреда до скочни зглобови, да се расипува зглобовите, но тоа се значи од самиот себе. Ако он верува во себе и тоа значи он може да се каже дека е доволно способен за да постигне било која одлука во животот. Сака да работи, ќе науми, ќе може да најде соодветна работа и што ќе му се прилагодува. И сега со тек на време медицината напредува и сега со новите третмани, новите лекови што се по модерната медицина се полесни и повеќе не зближува со секојдневни живот и до работата не зближуваат. Јас сум од тоа дека работев на угостителски објекти, 112 часа скоро на нозе, не сум имал никакви проблеми. Немавте проблем? Да, особено последните 3 години не памтам кога имам крвење, тоа беше кога почнавме да примаме хемилибрата, тоа што е најсоодветна и најмодерна технологија и најлесна за примање, пошто се прима сега за секс субкутано. Може да се прима еднаш неделно или еднаш на 2 недели, а порано го примавме преку вена, интравенозно, може да доаѓаше работа да не наоѓа мене ни на лесна, ни на лева, ни на десна рака. Да. Можам да кажам, од кога почнам со хемоилибра, животот 100% ми е променет. И како што кажа докторка Дејанова, како иден доктор, поситен од белиот мантил, и така се одлучив и успеав да се запишам. И сега Всушност болеста ве мотивираше? Да, малце болеста и малце поситен од белите мантили, докторите кои што они секој ден се заложува повеќе и повеќе, и тоа ми даваш мотив за да се запишам и денес. И сега со време за студирањето сум моментално работен во здравствен дом Скопје и така, ако сака некој да работи, може слободно да работи, без разлика дали е хемофиличар или пак со некоја друга болест. Ќе може да се спробува со животот на таков начин он што сака да го спроведува во иднината. Убаво е што ги мотивирате вашите пациенти дури и да се заинтересираат за медицината. Вие сте многу блиски, се знаете всушност, речи си целиот живот. Ама сега мислам дека во овој случај мора да ја споменеме неговата претходна докторка, а тоа е доктор Антевска од детската клиника, затоа што тие почетоците ги почнуваат на детска клиника и семејствата нивни и децата. И децата растат со нас. Од особена важност е пристапот на вистина докторките на детска клиника си ги памтат за цел живот и посебно си се поврзани. Тоа е неоспорно. И сметам дека вистина докторката Антевска тие толку разговараа претходно, што мислам дека е во наводници најголемиот виновник што Мирсат е наш иден колега. Од друга страна, ова е многу добро во смисол, ние и физички сме многу блиску, сите 3 институции, Клиниката за хематологија, Институтот за трансфузионна медицина и детската клиника, значи ние физички сме многу блиску, а од друга страна и непосредно секојдневно соработуваме ние 3 институции за доброто на нашите пациенти. Да. Тоа е особено важно за децата. Зошто? Затоа што во светот таа така наречена транзиција од детската возраст во адултната популација е на некој начин многу потешка. Кај нас доаѓа многу природно, затоа што тие кога доаѓаат на контролни прегледи на детска клиника, тие што се од Скопје, значи во нашиот центар за хемофилија подигаат терапијата, а лабораториските анализи се изведуваат кај нас. Така да тие и уште додека се на детска клиника знаат каде е центарот, доаѓаат, се запознаваме и едноставно е многу природно да потоа преидат во центарот за хемофилија, така да се име на вистина на некој начин многу поедноставено отколку што можеби на друго место, тоа би и во другите земји и многу поразвиени го имаат како
како проблем. Така, значи ова е една голема предност, што е важно да се акцентира, да се апострофира. Ги советувате ли пациентите да избегнуваат одредени физички активности? Веќе споминавме што може, што не може да се практикуваат. Дали кај сите пациенти, без разлика дали е тешка форма на болест или полесна, мора да постојат овакви ограничувања? Да речеме, ова е прашам бидејќи се форсира здрав начин на живот, физичка активност, возење велосипед, пешачење во природа и слично. Што ако овие пациенти имаат вакви ограничувања, што тоа значи за нивното здравје? Значи, како поминуваа годините, се унапредуваше терапијата и со можноста да сите деца бидат на режим на профилакса, веќе и нивните докторки на детска клиника се повеќе ги охрабруваа, значи за спортски активности или пак за физичка активност. Значи она што генерално секогаш им го препорачуваме, прво најздрав спорт за секое дете, а посебно за децата со хемофилија, значи каде што подеднакво се активни сите зглобови и мускули, тоа е пливањето, а знаеме дека во водата целиот тој напор е помал, така да идеален спорт за нив е, за нивниот правилен раст и развој, представува пливањето. Исто така, внимателно возење на велосипедот е дозволен, значи особено сега им е многу поедноставно затоа што се на режим на профилакса. Значи, сите оние, велиме, спортови кои што не се контактни, значи каде што нема контакта, да речеме да не е бокс, да не се некои спортови каде што секако, кошарка, одбојка, топка, значи, удар. сите тие се многу поризични. Меѓутоа, во светот, онаму каде што има достапност до поголеми количества на овие лекови, значи не дека не спортуваат и дури со многу поризични спортови, меѓутоа ние секогаш во зависност од тоа сме биле и попредпазливи но не и да не прават се. Значи секако дека и ги потикнуваме на сите форми на здрав живот. И здрава исхрана, уште од најраната возраст, и на здрава исхрана, и на било каква физичка активност, затоа што од друга страна тоа е важно за нивните зглобови. Секако дека им е наедноставно на тие со лесна форма на хемофилија, меѓутоа и за нив важи истото правило дека не можат да се бават со овие екстремни, значи треба да се внимава да не бидат екстремни спортови. Бидејќи крварењето може да биде внатрешно и да не биде видливо и да дојде до сериозни животозагрозувачки состојби. Моето последно прашање се однесува на генетската терапија. Во изминатиот период интензивно се пишуваше за еден лек кој што го нарекуваат најскапиот лек на светот или можеби е еден од најскапите лекови на светот, чини 3,5 милиони долари или евра, се не сум долари, 3,5 милиони долари, се едно, значи прескап лек наменет за хемофилија тип Б, ако не се лажам. Каква е таа генетска терапија? Што ќе овозможи? Ќе се излекуваат целосно лицата со хемофилија? Ќе се стави крај на проблемот? Па, надежта е да се стави крај на проблемот. Концептот е таков, тоа е така замислено. Меѓутоа, како и секоја терапија, треба постепено време за развој, за да се согледаат сите предности и недостатоци. И многу внимателно се оди кон тоа, затоа што секако дека генската терапија има и многу ограничувања. Ако видите, сега таа терапија се уште не е предвидена за децата. Значи, потребно е да се развие, па да се дозволи за децата кои што се во интензивен раст и развој, да биде дозволена оваа терапија. Идејата на терапијата е со еднократен третман да се зголеми нивото на факторот кој што недостасува, за да се добијат некои нормални нивоа на факторот, значи задоволителни над 50%, и тоа е многу индивидуално. Значи, одговорот кој што се добива е многу индивидуален, што значи дека кај секој различен ниво на фактор може да биде постигнато,
и различно долго во тек на животот. Кај некој може во тек на животот да се намали нивото и да се појават повторно крвавења. Значи тоа е тоа што велиме дека се уште не е стандардизирана на некој начин таа терапија. Генерално разликата е помеѓу генетската терапија за фактор 9 и 8, многу поразвиена е за факторот 9, затоа што и поедноставно може да се направи заради самите особини на тој фактор во однос. Тоа е хемофилија Б. Добро. Така да да речеме понапред е отидено со генската терапија за фактор за хемофилија Б отколку за хемофилија А. И од друга страна, тоа е терапија која што значи има и други ограничувања во тоа на кој може да се аплицира, затоа што би требало тие лица да имаат доста здрав црн дроб за да може тоа да биде овозможено, а знаејќи дека повеќето од возрастните, актуелно зборувам сега, насекаде во светот, како резултат на претходно користената терапија, се заразени со други, така, и сето тоа на некој начин е ограничувачки момент, меѓутоа на сето тоа се работи и сите ние се надеваме дека за неколку години ќе биде се подостапна и подостапна генската терапија. Меѓутоа, во меѓувреме ги имаме сите овие терапии кои што се сега расположливи, секогаш и ние се трудиме и сакаме да се овозможат и нови третмани и кај нас, значи нешто што сега очекуваме, се надеваме и долгоделувачки концентрати на факторите 8 и 9 да ги воведеме. Значи се правиме со цел да практично и нашата крајна цел е генската терапија, меѓутоа во годините помеѓу исто така да имаат еден квалитетен живот нашите лица со хемофилија со оваа актуелна достапна терапија. Друго нешто што сакам да напоменам, дека добро е што денеска го имавме за соговорник Мирсат, за луѓето да имаат една представа дека сите тие се меѓу нас, како резултат на тоа што сепак добиваат современ третман, можат да имаат квалитетен живот, да студираат, да се образуваат, да работат соодветни работи и дека тие сите активно придонесуваат во нашето општество. Така, апсолутно. Ви благодарам за гостувањето. Мирсат, се надевам дека наскоро во иднина ќе се развие генската терапија, дека ќе има и поголеми докази. Се надевам, дека ќе даде трајни резултати кај лицата со хемофилија. Верувам дека сите се надевате на тоа. Да, и ние се надеваме и ги охрабруваме новите генерации, новите пациенти да не се плашуваат од било која болест, сега дали хемофилија или von Willebrand, без разлика која. Пошто во денешно време сите се плашат, пошто сега општеството мисли дека нема да ги прифаќаат, но како што го кажав претhodно, се ако верувам во себе и другите ќе не прифаќаат без никаков проблем. Така, и стигмите мислам дека се рушат со текот на времето, дека се е поедноставно од порано. Јас ви благодарам уште еднаш за вашето гостување и што со гледачите ги споделивте сите аспекти на лекувањето на оваа ретка болест, би рекла, така? Па не е толку ретка, меѓутоа да. Спаѓа во групата. Меѓутоа да речеме меѓу почестите ретки болести. Може така да се дефинира. Да. Ви благодарам уште за гостувањето и благодарам и на гледачите што не следеа со внимание. Ви посакувам пријатен ден и се гледаме секој работен ден на Телма во редовниот термин на емисијата 12 часот и 50 минути. Пријатно!